Во текот на изминатата вечер, во периодот од 21 часот до полноќ, Министерството за внатрешни работи со посебно опремен радар за снимање во ноќни услови спроведе засилена акциска контрола на територијата на Република Северна Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 119 возачи. Од нив, две возила се движеле со брзина над 50 километри на час, повеќе од дозволената брзина. При тоа, 76 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 43 надвор од населено место. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот максимално да се почитуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но се разбира и побезбедни патишта низ државата.